враќање. Се поврати човек во родниот град, по многу време и мака. Што оставил еднаш, тој не најде пак. Тој не најде ништо да мрази и сака. И прошета дента посокаци сам, со надеж за веселба пујна. И прошета дента, а штом падна мрак, тој застана мрачен крај реката струјна. А пееше долу брзотечен бран за нешто што неврат го гони. И човекот сети во душата жал, му дојде да вика и солзи да рони. Врв. Еве на врвот се искачив. Сам. Тука не ме следи око ничие. И што? Јас во себе пак го шепотам жалосниот сон на своето величие. Тајна. Откри ми една твоја тајна, па макар колку мала и лесна, јас ке ја скријам во себе гробно, дури не стане песна. Планина. Има еден слој врз душата. Со ногти би го гребел, со еге би го струвал. Би го стружел со ноже како лишајна карпа. И да се случи, дури со волк да се здавам, да го преколам и да сум здивен сосем, пак таа скрама. Планино, рам на рудино, планино со два огромни колка, ништо не лекува, само не слекува до основната болка. Тишина. Има нешто многу просто. И тоа е тишина. Има нешто толку тихо, вишина, вишина. Легни спрема ова небо, тони во височини, сколопи очи, уморен си, почини. Сека птица, ке го свие крилото. Ти си сега толку мирен, сам во зеленилото. Зошто уште? Зошто тоа секидневно збивање? Има нешто многу просто, тоа е заспивање. Ружа. Денеска е 1 јануари. Длабока зима. А ружата месечарка под својот прозорец по некое чудо пак расцутила. Покрај 2-3 пупки, еден цвет сосем се отворил. И неговото руменило е толку изразито спрема белината на снегот. Таа ружа цутеше и напролет, цутеше цело лето и есен. Зошто да не цути и сега, кога мразови ја стегнале земјата? Може би сета смисла на нејзиното суштествување и била во тоа да покаже дека е тоа можно. Го посматрам тој црвен цвет. Се извива тој сега на остриот ветар. Изворен, но е осамен, безнадежен. Но тоа е сепак реалност. Не сум го измислил јас. Јас сум само среќен што ми се дало да го гледам и да раскажам за него.